Денес и утре се одржува меѓународната конференција Скопска иницијатива, чиј иницијатор и организатор е СДСМ. Конференцијата, според Венко Филипче, е одговор на авторитаризмот, антиевропските сили и корупцијата и на неа учествуваат сестринските партии и прогресивните сили од левиот политички блок на Балканот и Европа. Денеска ја промовиравме Скопската иницијатива, регионална платформа за соработка со сестринските партии и прогресивните сили во регионот, во Европа. Темелот на таа соработка е борбата против авторитарните режими, борбата против корупцијата и европската интеграција на нашиот регион. Практично сите исти предизвици со кои што се соочуваме во овој регион. А пораката што сакам да ја пренесам е јасна. Иднината на Европска Унија е вклучувањето на Западен Балкан и вклучувањето на Република Северна Македонија како полноправни членки. Исто така иднината на Северна Македонија е во Европската Унија и иднината на целиот регион е во Европската Унија. Овие два процеси заеднички треба да се одвиваат и конечно да го обединат целиот континент. И затоа оваа средба е многу значајна. Да се зајакне соработката, регионалната соработка и поддршката, за да може да се постигне и понатамошен напредок и развој. И како што кажа Џакомо, навистина треба да се држиме кон вредностите на демократијата, да ги поддржиме и исто така вредностите на Европската Унија.